драги пријатели, добро дојдовте на една клучна, многу важна дискусија која што ќе работиме денеска во рамки на детскиот културен центар Карпош под покровителство на град Скопје, поддржана од Моја вода и Виталија здрава храна, на темата за развивање на креативноста кај децата. Се она што влегува во рамки на развојот на креативноста и имагинацијата на секое дете. Имаше една убава мисла, вели секое дете е уметник, прашањето е како да останеме, како да го задржиме тој уметнички дух и кога ќе ни се нанижат на нашиот гердан бројката на годините. Ви благодарам пред се за вашето одвоено време и за придонесот што ќе го дадете на оваа важна тема. Би сакала на почетокот само накратко да ве представам. Професор Александар Прокопиев, универзитетски професор и писател, Ивана Хаџиванова, психолог, психотерапевт, супервизор, основачка на Неокортекс, Центарот за психотерапија, психодиагностика, тренинг и едукација. И госпоѓата Наташа Лалчевска, наставничка по музичко, инаку и хорски диригент, председателка на Креоаксис, Сдруженијето за развој на неформално и инклузивно образование. Ви благодарам уште еднаш за присуството. Само накратко ќе ви кажам што се амбициозно поставив на хартија во однос на концептот на денешната дискусија, а верувам дека во рамки на живата дискусија ќе се инспирираме едни од други, па ќе отвориме многу повеќе хоризонти од она што е некаков првичен концепт. Пред се, значи, што представува креативноста кај децата и зошто е таа толку важна за животот понатаму, како и кога започнува да се стимулира, да се развива креативноста кај децата и кои се активностите кои што најмногу ја стимулираат. Што образовниот процес во формални рамки им нуди на децата во однос на развивање на љубопитство, критичко размислување, креативност. Значи, тука некако ќе ги поделиме и улогите на родителите, улогата на образованието, улогата на педагозите и на психолозите во развивање на тој максимален креативен и интелектуален развој кај децата. Значи, ќе зборуваме и за креативноста и слободата, од друга страна, креативноста и самодовербата, значи целиот тој психолошки развој. И веројатно е многу важно и да се преиспитаме какви се содржини ние им нудиме на децата преку литературата, преку продукцијата на детска музика, преку видеоигрите, преку се она што е медиумска содржина и кое што прилично, би рекла, амбициозно и агресивно им се пласира на децата. Колку го развиваме критичкиот однос кон она што го восприемаат од надворешниот свет, кои се методите и техниките кои што може да потигнат слободата кај нив и нели какви рол модели, какви би рекла културни икони им нуди општеството и образованието, целата сцена на културниот живот со кои децата може да се идентификуваат. Креативните луѓе во секој случај се пофлексибилни. Тие на некој начин умеат да ги турнат границите кои што животот им ги поставува и некако на проблемите да дадат перспектива на предизвици наместо на проблеми. Тоа почнува да се развива уште од најраната возраст. Децата се всушност 1/3 од популацијата, меѓутоа тие се целата наша иднина. Тие се семето на иднината, како што велеше и познатиот Кајл Џибран, поетот, дека всушност децата се семката на утрашнината, го парафразирам сега. И навистина е така. Многу е важно да почнеме со развојот на креативност уште од најраната возраст. Основно, ама многу сложено прашање. Да, најтешкото. Како за почеток? Еве да кажам дека сега сме сведоци на креативноста на природата, затоа што низ џамото да гледам колку дрвјата се разбафтани, весели и дека таа гледка на природната креативност, затоа што секое годишно време има своја креативност. Креативноста на зимата е различна од она на есента. Пролета е исто многу креативна на свој начин и летото има своја креативност. Значи, креативноста е, од тоа би пошол, има потик од многу сетилни работи. Тоа е гледката, мирисот, зборот, што е најважно. Меѓутоа, детето, сега зборуваме за децата, ама треба да зборуваме и за возрастните, на кои вишокот на креативност им се намалува. Изгубена е сетилноста кај возрастниот. Да, и го имаат сега оној минус. Значи, креативното суштество човечко, без оглед на неговата биолошка возраст,
ги има тие потици на кои треба да се навикнува. Сите брзаат. Има многу луѓе што возат автомобили, своите деца ги возат во автомобили, додека ги возат на училиште или во градинка. Децата немаат шанса да го гледат таа разнобојност и богатство на природниот тек. Прво. Потоа, додека таткото или мајката возат, најчесто е пуштено радио. Звукот на радиото и мелодиите кои се слушат исто се неизбрани. Они се во помала или поголема мерка агресивни. Музиката како сублимат на креативниот однос кон светот е исто така многу важен и таа музика има во се, во чрчорот на птиците, во шумот на ветерот, во после музиката како компонирана музика. Затоа што музиката нема ни јазични бариери, нема ни никакви бариери. Таа е меѓу уметностите, него сигурно најкосмополитска и најширока. Баш затоа, детето уште од своите најмали денови, ово не го кажувам како некој насочување, него како сопствено искуство. Треба што повеќе да слуша музика. Музиката ги... Ја често и кога работам на креативни часови за пишување, им пуштам музика на веќе млади луѓе со голема желба и нормална амбиција да бидат писатели. Зошто? И прво велам да ги затворат очите, да се предадат на музиката, а после да напишат нешто за тоа, ама не само врзано како нивна реакција на музиката, туку како нивна... Како чувство, како повнатрешно... Како внатрешно чувство од което може да извлечат некоја приказна. И навистина музиката, додека ја слушате, особено како дете, а потоа ако сте навикнати на тоа и цел живот, вие го имате тоа чувство на раѓање на приказни. Значи, ја слушате музиката и одеднаш во вас почнуваат да течат разни приказни. Вие станувате сценарист на приказните. Музиката е потикот, како што порано беше и за што зборува природата, таква е музиката. На крај зборот за кој веројатно нашите, како да кажем, гостинките ќе кажат нешто многу постручно и по-важно. Меѓутоа, зборот е нешто што исто е неопходен во развивање на креативноста. Порано зборот доваѓаше од други извори. Доваѓаше најчесто од извори на кажувачи. Тие кажувачи во прекасното време на моето детство беа бабите и дедовците и нивните пријатели. Да, оралната, устната традиција на пренесувањето на приказни. Не само кажување на бајки и приказни како приказни, него кажување воопшто за прифаќање на животот. Например, дедо ми додека имавме убава бавча, додека садеше патлиџан таму или нешто, он зборуваше за сето тоа, на мене тоа ми доваѓа слики од сето тоа. Или нана додека спремаше ручек. Значи, целиот тој ручек имаше своје сценарио, секоја состојка имаше своје име и сето тоа многу деталите, нијансите, ситниците, мирисите и боите. Да. Од она што го кажувате, можам некако да сублимирам дека заклучуваме дека денешниот човек и денешните деца уште нешто би додал, кој исто важно и веќе нема, после даваме. Значи, што е важно за детето? Таа орална комуникација или таа комуникација воопшто не орална, него воопшто со своите врсници. Ја живеев во мало. Многу од моите помали пријатели исто живееа во мало. За разлика од нашите деца кои не живеат во мало. Во малото имаше не само многу игри, него имаше силата таа физичко зборовна комуникација, зафрканци, досетки, она што децата го прават најнепосредно во жарот на играта. Да. Сето тоа сега е повеќе или помалку заменето со екран. Дали е тоа екран на мобилните телефони, дали е тоа екран на кој се гледаат разни овие анимации игри, ама тоа врсниче дете што со име и со изглед, дебелко, слабо, со кратки панталони, со изгребани коленици. Со модрици што пишуваат приказни. Со модрици што изворедно, со модрици што пишуваат приказни. Сега он со тоа дете не комуницира во живот, туку гледа некое избрано дете кое игра улогата на такво дете. Да.
најчесто и нема толку филмови со такви Замисленото деца. другарче преку светлечкиот екран. Да, кои најчесто стануваат после суперхерои. Кои исто така тоа Или антихерој, суперхерој или антихерој. Децата во Замислените. филмовите. Зборувате за Во конкретно филмовите најчесто стануваат суперхерои. Да. И сега споредувајќи го тоа со својата позиција на детенце, он можеби ќе посака да биде суперхерој, меѓутоа тој таму суперхерој е на како 200 годишен магионичар. И да се следи таков суперхерој е страшно тешко. Да, и веројатно раѓа фрустрации. Одредени културолошки и особено комуниколошки истражувања покажуваат дека таа преголема медиумска изложеност, она што рековме, нашата фасцинација од светлечкиот екран, во кои формати да доаѓа, дали е тоа смартфон, таблет, телевизор, значи било која форма на технологија, создава чувства кои не може да ги задоволат примарните потреби, раѓаат честопати и фрустрации и насилство кај децата, меѓутоа нема да наблегувам сега во тоа за да не направам преголема дигресија. Од она што го кажавте, би сублимирала на некој начин дека децата се повеќе во ова современо технолошко софистицирано општество ја губат сетилноста, како што и возрастниот човек низ годините ја губи индивидуалноста и сетилноста. Ние живееме по некој вид, како да кажам, во целата капиталистичка матрица во една форма на фетишизација на работата. Ке ме потсетам на оно што Хераклит береше, векот е дете што со камчиња се игра. Да. Тука е играта клучна исто така во развивање на креативноста. Вие го спомнавте како некаква носталгична паралела вашиот живот во поранешното мало кога децата беа на улица. Денес ние сме соочени со двоен предизвик. Од една страна самото современо технолошко живење кое што ги дистанцира децата од улицата, кога велам улицата, по тоа го подразбирам целиот концепт, под таа капа влегува играта, слободата и креацијата, развивањето на фантазијата. Од друга страна живееме во едно исклучително тешко пандемиско време, затоа што оваа пандемија повторно не затвори во 4 ѕида и не доближи уште повеќе и не направи уште повеќе зависни од светлечките екрани кои што требаше на некој начин да ја замена таа насочна комуникација која што нас на децата пред се најмногу им е потребна со другиот. Ке зборуваме малку подоцна за тоа како конкретно пандемијата влие на емоционалниот и креативниот развој кај децата. Би сакала Ивана од позиција на психолог и психотерапевт малку повеќе да ни објасните кој се всушност, кога започнува развивањето на креативноста, како оди целиот тој процес кај децата. Јас пред да почнам да говорам за кога почнува, би се надоврзала на креативното изложување на професорот во однос на дефинирање на креативноста, од мој аспект секако, за тоа како јас ја гледам креативноста. Он донесе една перспектива и сите различни луѓе може да ја дефинираме на различен начин, но би сакала да потенцирам, затоа што има голем број на луѓе кои што креативноста тесно ја дефинираат и ја врзуваат исклучиво за зборот, за пишаниот збор, за уметноста и слично. За видливите уметнички форми, да речеме, така, добро? Значи, тоа е најчестата, како да кажам, асоциација која што дел од луѓето, не сите ја имаат. Меѓутоа, многу е важно да се знае дека креативноста во суштина е еден многу важен ментален атрибут и способност што треба да го развива секоја личност од најрани нозе. Зошто? Затоа што креативната личност, креативноста е компилација од аналитичко мислење, критичко мислење, од способност за изнаоѓање на нови идеи, алтернативи, решенија. Креативноста значи една отвореност на умот, прифаќање на различни перспективи, размислување надвор од кутијата, рамките и строгите правила. Да, надвор од конвенционалното, да речеме. Апсолутно да, кој што содржи една отвореност на умот која што е применлива во сите животни аспекти и сфери. Не само во уметноста. Апсолутно. Да, значи апсолутно во сите. И морам да кажам дека креативноста е една од детерминантите која што е тесно врзана за успехот во животот. А започнува со развојот уште од предшколската возраст, така што особено родителите како прв модел кој што нели се исклучително важни покрај нели воспитувачите и сите други едукатори кои што се во животот на детето и поблиската околина, се како да кажам главното влијание во таа предшколска возраст кога започнува развојот на креативноста. Од друга страна пак би рекла секако дека таа треба да ја стимулираме, да ја развиваме,
да родителот дава основа, да нуди алатки, да покаже собствена креативност, да нуди различни активности и слично. Ќе говориме, ни стеков на целиот час за тоа, нели, како може да се стимулира креативноста. Сепак морам да кажам дека секое дете се раѓа љубопитно и со капацитет за истражување. И затоа е важно ние да направиме како родители, и како едукатори, и како стручни лица подлога да сето тоа уште повеќе се развива, а не да ја згаснеме креативноста и да работиме во спротивна насока. Ама, еве се, ова ме потикна, се сетив на некако ќе го врзам она што вие го кажавте и тоа што го кажа Прокопиев, како и да се стимулира. Некогаш родителите по линија на помал отпор, ајде вака со најпластичен, банален пример. Кога своите мали деца, зборуваме за предшколска возраст, треба да ги нахраните, по линија на помал отпор, пушти го телевизорот, пушти го лаптопот, постојат начини како, например, целиот тој процес да се олесни, да се направи многу покреативен и да се развиете односи кон храната, кон ритуалот, кон сетилноста, наместо да се оди по линија на отпор повторно, нели, со алатката на технологијата или екранот. Тука веројатно виновно и самото општество што од нас возрастните прави воркохолици, паралелата меѓу Homo faber и Homo ludus, човекот што има потреба да игра. Од една страна е таа, како да кажам, капиталистичка мелница на вулгарниот материјализам, од друга страна е антрополошкиот контрапункт на човекот, дека човекот и детето и возрастниот се уште има потреба да се игра и креативно да се изразува. И тоа е потреба која што трае до крајот на животот, без разлика на, како што рече и професорот Прокопиев, на биолошката возраст. Ивана, од ова што го зборувавте сега во однос на тоа колку е важна таа рана возраст, подготвувајќи ја темата, најдов истражувања кои што би сакала само да ги споделам, кои што вели дека до одредена возраст кај децата се развиваат многу важни работи. Истражувањата покажуваат дека кога детето ќе наврши 2 години, мозокот има изброј на синапси како и мозокот на возрастен човек. Човечкиот мозок, вели, во изградба е во текот на првите 3 години од животот најинтензивно. До 5-та година детето формира мислење за тоа дали е сакано, дали е посакувано, дали е паметно или глупаво, дали е убаво или грдо, односно дали за луѓето околу себе представува радост или мака, и на тој начин се стимулира и самодовербата, и имагинацијата, и слободата и креативноста. Таа емоционална централа, би рекла, на нашето внатрешно чувство за собствена вредност, која што понатаму од детство ни се протега низ целиот живот, се гради токму во тие први години од животот како еден клучен начин на кој ние комуницираме всушност со луѓето. И креативноста е тука некаде на тој дел од сето тоа. пат. Да. Ова е исклучително важен период, би рекла, можеби и најважен за секој возрастен човек. Фроид рекол детето е татко на човекот, да, што значи во детството се гради човекот, и некако ја поврзувам оваа негова мисла со овој денешен наш разговор. И особено ние во секојдневната работа сме сведоци за истото. Ова ќе го поврзам со користење на технологијата и со пандемијата, затоа што директно во центарот, во праксата сваќаме колку депривацијата од социјализација, од дружење, од излагање надвор, од користење на креативноста, од правење на разни активности и слично допринесоа да има се поголем број на дечиња со потешкоти во психомоторниот развој, секако и во креативноста како нели една компонента витална, која што многу се развива и со играта, која што е тесно поврзана и со општата интелигенција, и да се сложувам со дел од истражувањата кои што ги споделивте, односно дека е исклучително важен период во кој што се создаваат многу важни неврални врски во мозокот и учење во многу аспекти. Се разбира дека е многу важен. Едноставно, тоа што децата ги обкружува во најраната возраст, тоа понатаму тоа ќе го применуваат и во повозрастните години. Се зависи од тоа, јас ќе ги зборувам конкретно за мојата професија, за музиката. Зависно од тоа каква музика слушате дома, таков музички вкус потоцна ќе развијат вашите деца. Училиштето е институција каде што ќе може да речеме да се усмери или да се промени таа насока која веќе има детето дома прифатено. И улогата на наставникот
конкретно еве по музика е многу битен за развојот на музичкиот вкус кај децата. Јас како хорски пејач на времето и љубител на хорската музика, денес и хорски диригент, токму таа моја љубов кон хорското пеење ме наведе да го засакам и хорското диригирање кој е денес моја професија. Едноставно моите наставници имале огромна улога во мојот развој и денес кога се сретнувам со мои ученици кои биле пред 20 и нешто години, сега се веќе возрастни луѓе имаат свои семејства и професии, кои ќе ми кажат дека токму поради мене ја засакале музиката или станале музичари или можеби сеќавам Наташа кога не водеше во македонската телевизија да снимаме и поради тоа го засакав студиото, па сега сум режисер. Тоа е за мене нешто најубаво. Тоа е за мене мојот успех. Сваќам дека сум на овој свет, да речеме, дојде на една таква мисија. Многу сум среќна што тоа сум го препознала кај мене, што сум го искористила тој капацитет и сега гледам целата таа моја љубов што ја имам кон музиката да ја принесам на моите ученици. Многу често сме имале дебати во училиште, па зашто на мене ми треба музичко. До дома ми рекоа јазици, математика, наука, тоа е битно. Јас нема да бидам музичар. И ние се обидуваме да им објасниме дека светот без музика е црно-бел. Го боиме со уметноста, го обојуваме едноставно нашиот живот, дека без разлика што еден ден нема вие да станете професионални музичари, едноставно музиката повеќе Ивана би можела да каже колку е битна за емоцијата кај децата, изразувањето преку движење, преку глас, преку танц, глас или свирење на некој инструмент, колку е битен за емотивниот развој на едно дете. А од друга страна пак, бидејќи денес ние сите сакаме да имаме образована публика и сакаме често пати ги критикуваме младите зашто слушаат шум музика или ваква или онаква која не би требало, треба да се запрашаме колку ние сме вложиле во тие деца кога биле мали. Да побараме коренот на проблемот. Така, да, што ние сме им пружиле додека биле мали, затоа што ви треба една лепиза на различни жанрови кои се квалитетни за слушање, да им ги пружите за да можат самите подоцна да се одберат и да се пронедат. Да. Така да јас како наставник се трудам подеднакво да заставам сериозната музика, односно класичната, не сериозната, сега музика е сериозна, пристапно. Класичната музика, инструменталната, хорската музика, джез, блуз, од секој жанр, за да можат понатаму самите да се пронајдат, бидејќи ние секој имаме, нели, гајме некоја љубов кон одреден жанр на музика. И вклучем, како што кажа и професорот претходно е спомна природата, ме потсети дека едни од најубавите музички дела се напишани токму и односно инспирирани од природата. Многу голема улога имаат наставниците. Сега не би навлегувала тоа колку програмата наша во образовниот систем го дозволува, некако е многу крута. Ова време пандемиско кое го живееме покажа дека мора да бидеме многу флексибилни, да бидеме гумани пластика. Јас работам во едно училиште кое нуди таква еластичност, приватно училиште. Така да сосема ни е на наставниците отворена ние да ја користиме нашата креативност и ни е дозволено онака да ги осмислуваме часовите како што сакаме ние. Аз сум забележала дека кога ќе им се даде на децата да сработат нешто сами, да речем изработка на инструмент, да им се дадат многу мали инструкции, да се остават сами понатаму тоа да го изградат, се слобода да им се дозволи. премно презадоволни. Ево ова денешно време што го спомнавме, не само технологијата, туку и играчките. Се едноставно, сакајќи да им олесниме на децата, ние им даваме нешто што е веќе готово, за животот, значи за се. само да се притисне, да светне или да свирне, а она време што вие го кажавте, професоре, каде што сами моравме игрите да ги смислуваме и да ги создаваме, тогаш се најмногу се делува, да речеме, на развојот на таа детска креативност. Продукцијата на детските играчки уште една голема тема сама по себе. Дури во мое време, јас се сеќавам дека ние во малото си игравме со камчиња, со гранки, си замислувавме
ливчињата ни беа мируди за готвење. Да. Денес на едно копче ни се сите предизвици вклучени или исклучени. Ова што Ана, извинете професоре, повелете. За таков е разговорот се ќе се Слободно доврзам. вклучувајте се, реплицирајте се едни на други, прекинувајте се, ова е Значи, слободно. ова е надоврзување. Креативни сме, тоа значи дека Да. инспиративна ни е дискусијата, па прави некоја вибрација во нас. Тоа е добро што го кажа, затоа што и надоврзувањето, односно таков тип на е креативна особина. Тоа е можност да се слуша, Да се слуша Да. со вистински да се слуша, да се бидејќи слушањето потикне, има неколку фази. Да се потикне. Значи, кога слушаш, тоа е исто кога седиш во група на луѓе и кажуваш приказни, кои можат да бидат дури на рамка на вици досетка, и гледаш кај другите каков е интересот за тоа. И ќе забележиш разни погледи. Значи, тоа се возрастни луѓе, фала Богу, ама во секој нев чучи по некое дете. Да, во Значи, секој од тие нас. што го задржале креативното дете, веднаш се љубопитни. надоврзуваат на таа приказна. Одма прават своја приказна или упаѓаат со што сови. Оние другите, например, кои малку го изгубиле детето во себе, И спонтанност. и спонтаноста, ќе се насмеат некако или воопшто не те слушат. Од таму е тоа што до сега сите го кажавме, дека играта е врзана со играта, дека креативната е врзана со две многу важни категории. Тоа е слободата и играта. Да, играта и слободата се нешто неспојиво со модерната структура на успешен човек, каква што во попримитивни општества владеа. Тоа значи да биде послушен, да биде извршителен до крај, да биде до крај љубезен, да не се меша, да не прави нешто што би после предизвикало проблем негов, односно да биде скоцкан. Значи да си биде без можност да во таа комуникација и со шефот, ајде да кажеме, и со оно што е за него, си биде игрив и слободен. Ако човек е игрив и слободен, многу посреќен тој ќе се чувствува, или среќен, ајде, радосно. Секако многу подобро ќе комуницира со Не, радосно сите, ќе во го сите чувствува- категории. Радосно ќе си го чувствува животот и ќе се чувствува многу поисполнетот во тие што е животот. Животот е низа на епизоди и мигови. Значи, ако ти во тие мигови, ево и ова е еден миг од животот, ако си се чувствуваш исполнето и радосно, тоа ти помага не таа креативност само уметничка, што ја нарековме, туку креативност во тоа колку си ти ослободен во таа комуникација, прво, и второ, колку си играш. Да. Играш во најблагородна смисла на зборот. Значи, значи играш дека- како нешто што, се внесуваш, учествуваш, соучествуваш. Затоа и хорот е многу убава работа, затоа што хорот во себе мора да има дисциплина, затоа и диригентот. Меѓутоа, хорот е игра, хорот е меѓусобно слушкување, хорот е запознавање на сите нив. Хорот е нешто во кое играта добива една форма на, да кажам, на структура, на тим, затоа што хорот е тим. Тоа е, впрочем, и најтешкиот дел во работа со хорот, да се уигра, да речеме, целиот тим, да се запознаат едни со други, да почнат да се слушаат едни со други, затоа што веројатно оној што е примен во хор е талентиран музички и убаво пее како индивидуалец, меѓутоа се додека не почнат сите заедно како тим да работат, како што кажате, нема да се Да, една убава симбиоза. И тоа е заради играта. Значи, композицијата само по себе е игра, они учествуваат, стануваат послободни и потоа кога ќе излезат надвор и кога ќе ги сочекаат предизвиците на нашето сепак конвенционално општествено живење. Така? Така. Они сепак ќе си ја носат таа слобода со себе и ќе бидат под други. Може би ќе трчнат, ќе кажат, ќе пеннат, ќе се уфрли. Значи, добива нешто. Ќе ја размрдаат матрицата. Ќе ја Имате сакавте да размрдаат се матрицата, надоврзате? така. Повелете? Сакав да се надоврзам, ама сега имам нова асоциација на ова. Па врзано- тоа е играме, јас реков, предпоставив Ефе, кога и се тоа е договаравме креативно. за Да, веќе е дискусијава, стара. ви Да. реков и по телефон дека веројатно тешко ќе се задржиме до овој концепт кој јас го ставив на хартија, ама тука е креативноста и игривоста и насамава оваа денешна дискусија. Во однос на слободата, апсолутно важен концепт врзан за креативноста. Пак ќе кажам, пак ќе се вратам јас со практични примери од таа рана возраст. Забраните, стравот кај родителите, хиперпротективноста, Да. недозволата за слобода и за спонтано истражување и искажување на детската љубопитност се тие кои што се опасни за развојот на креативноста и на целиот развој на личноста кај детето.
тенџерето може да представува кукичка за човечето кое што е камче. Да. Pretend play, односно игра со претварање, е таа која што ја буди и ја развива имагинацијата да детето замисли дека садот за готвење е нешто сосема друго и тоа допринесува во развојот и на креативноста, и на имагинацијата, и на целокупниот развој. Конфузни стануваме и ние родителите, Да. бидејќи секогаш сме збунети каде е таа граница. Еве јас конкретно Секако не е лесно да се Па направи. не е лесно затоа што јас на моето дете му дозволувам секогаш слободата е прва, приоритет број 1 во нашата комуникација, па сите тенџериња ни се стално извадени дома, па се ако имате проблем со неред како што имам јас, тоа значи цел ден напред назад, раскревај чисти и така натаму. И да, секој родител веројатно се прашува каде е границата, колку слобода треба да му дозволи во односи на безбедноста, па ние сами понекогаш Секако дека непотребно ги безбедноста- инхибираме децата. Безбедноста е пред се, но јас, например, во мојата работа сум секојдневно сведок на како да кажам, Стравови на кои се нереални, да. малигни последици Да, на да. стравот. И Проектирани туги стравови Така кои што е. го инхибираат детето. Детето учи од својот модел на однесување. Ако родителот го гледа дворот како страшно место, полно со бубачки, детето ќе се плаши да истражува во дворот, што нешто е у суштина многу прекрасно, апропо преходното започнувањето, нели, објаснувањето за креативноста на професорот врзано за природата. А ако родителот тоа го гледа како види, тука има различни животни, има различни инсекти, има различни растенија и слично, значи во зависност од перцепцијата и перспективата дефинитивно ќе се развива или нема да се развива креативноста и спонтаноста кај детето, затоа е многу важно да гледаме ние како возрастни да не ги проектираме нашите кочници, нашите трауматски искуства, нашите застрашувачки перцепции, затоа што така им ја гушиме креативноста и слободата и за тие кога ќе станат возрастни. Точно добро поентиравте. Стравот од една страна е нели одлична предупредувачки аларм, од друга Апсолутно, страна е да. неверојатно кочница во животот. И уште кој што една работа- многу работи обременува. Апсолутно многу важно, сакам да ја додадам, критичноста кај родителот и перфекционизмот. Исто така, во праксата забележувам дека прават уништување на креативноста. Зошто? Затоа што превисокиот стандард и преголемите очекувања на Очекувањата, да. родителот прават да детето има страф од перформанс. Страв воопшто да Страф од пробува и да креирање, истражува, од нели? перформанс. Одлично, Од изразување одлично. и слично. Така што тоа плашејќи се од грешка и од строг критицизам од родителот, веќе ќе престане да истражува и да, И се да пробува и да се да изразува. пробува и да учи по пат на обиди и грешки. И затоа е многу важно да разбереме дека тие се само деца, да немаме преголеми очекувања, да ги поддржиме грешките, да им дозволиме да бидат несовршени, да се сакаат несовршени, да сватат дека грешките се патот до успехот и до учењето, да се воодушевуваме на хаотичната уметност со не само браво, супер, 5, него вау, како си го искористил овој креон, што е ова, како Да. го направи, одлично да се поттикнува процесот на размислување и слично, затоа што е исклучително многу важно. Јас гледам возрастни кои што ги гледам и во терапија и кои што раскажуваат за некои вакви родителски стравови и преголема критичност и потоа имаат потешкоти во работата, имаат социјална анксиозност, Да. страф од осуда околината. Ја гушат креативноста, а се можеби гениални, имаат голема логика во себе и интелигенција, но не го изразуваат собствениот потенцијал и креативност. Имаше многу добра мисла на Ганди кој што велеше паметните родители им дозволуваат на своите деца да грешат. Супер мислам. Тоа е клучното. Потребата да истражуваме подразбира и потреба да се, односно неопходност да се сгреши. Да. И во сите тие процеси се развива креативноста. И тоа со перфекционизмот, самоориентираниот перфекционизам, кој понатаму во животот го влечеме во многу животни ситуации, повторно лулката ја наоѓаме во детството и повторно има некаква поврзаност со гушењето на креативноста. Потреба од контрола, некогаш непотребна, која што е наследена можеби родителот од своите родители, кои што да. па трансгенерацијски Така, модели така. на пренесување, но некој добро е да се освести, Тие да го патерни прекине, мора малку да ги се освестиме, разбијат, да ги коригираме. Да. Зборот има многу голема моќ. Јас ќе кажам една случка која постојано ја прераскажувам. На многу години на една прослава, стиди една жена до мене, јас пеам, многу сакам да пеам.
им се врти, вика, блази си ти што знаеш да пееш. Јас велам, секој знае, значи гласот ни е даден од Бога, секој знае да пее. Јас, вели, не се осудувам да запеам, станува збор за 40 и нешто годишна жена. Учителката во градинка ми рече, ќути, ти не знаеш да пееш. Страшно. Страшно. Многу, како наставници, никогаш не сме свесни колку нашиот збор влијае на тие деца, затоа што не секое дете подеднакво го прифаќа кажаното. Така да, до сега ги критикувавме родителите, сега ќе се критикувам и себе како наставник и моите колеги, дека навистина многу треба да се внимава што на едно дете ќе му се каже, затоа што детето тоа така добро знае да го заклучи во себе, едноставно сам со себе си, да речеме, прави договор дека јас понатаму веќе нема. Јас во ова не сум Го добра. влага у идентитетот. Да, тоа е веќе влага во формирање неговата на идентитетска сфера. Ова е многу интересно, Наташа, што го кажа, и ме поврза пак за една таква животна приказна, која ќе се собереме понекогаш, не понекогаш, често играме, танцуваме. И тоа е најубав начин да заедно се забавиме и атмосферата се подигне, тоа е нормално. Но има една личност, женска, која е музикална. Тоа знам како попевнува, како ги знае и како ги акордира дури работите, никогаш не излегува да танцува. И еднаш ја прашувам, зошто не танцуваш ти? Зошто не танцуваш? Прво, плюс и музикална, ама тоа не е важно, сите танцуваме, зашто не излезеш да танцуваш? И таа ми вели, кога бев мала, јас кога слушав музика почнав да трупкам. И мајка ми рече, добре, каква си? Што танцуваш? Да. Не те бива. Тоа е многу интересно затоа што од тогаш поминале повеќе од 4 децении. Да. А жената го носи тој комплекс од една реченица или не знам од еден однос сега што бил пред 4 децении и останал како спречување да она уствари се ослободи. Токсичен интроект. Тоа е тоа. Изголта. Тоа е тоа. Јас сум била сведок на ситуација со деца со предшколска возраст, каде што учителката им вели цртајте, ама немојте да сте излегли од линијата на боенката. Аха, има и Колку е така. тоа инхибирачки, колку тоа го ја спречува потребата на децата да се пробаат во одредена област, да истражуваат, креативно да се изразат. Тоа исто така е еден многу непедагошки механизам, би рекла. Тоа е многу интересно и сега пак ќе се надоврзам кон оние деца суперхерои. Мислам, знаеме, книгите го формираат многу Го нашиот, формираат, доминантно да. го формираат нашиот светоглед. Многу интересно во таа смисла како од генерација до генерација се сменуваат, како ги нарече, книжевните идоли. Да, книжевни идоли, икони некакви, да. Ликовите кои те обседнуваат после и сакаш да ги имитираш. И тука не зборам само за книжевноста, туку зборам и за детската илустрација во комбинација, Се тоа нели? е врзано. Со тоа што и тука постои една разлика, детската илустрација станува многу посмела и покреативна. Значи, илустрацијата воопшто на книгите, да кажам, на добрите илустратори, сега дозволува таа нивна детска креативност, а не наместено дете, него вродено дете, да избие низ едни многу креативни остварувања како илустрации. Тоа е сигурно. Затоа што светот е веќе поинаков. Но, што се однесува за самите приказни, односно за писателскиот улог, многу е променето. Значи, порано беше, не знам, волшебното самарче до Винету. Беа такви ликови на деца или на индијанци кои имаа порази, губитоци, не беа семокни. Непријателот, другиот исто беше еден од кој се плашиш, ама се тоа беше на една животна основа. Сега сите херои се мали чудовишта. Ако го гледаш Спајдермен, например, кој го обожаваат децата, затоа што е стварно заводлив, се лепи, трча, скока. Ако ги гледаш противниците на Спајдермен, се исто чудовишта, ама лоше. Значи, децата сега се навикнуваат на некои супер херои со супер моки, па дури Хари Потер, кој е одлично напишан. Хари Потер е
од гледна точка на растење на една професија, добро, затоа што од едно неискусно момче станува главен. Но самата приказна со тие моки, кои одеднаш се зголемуваат, кои за детето многу значат, кога ти видиш лик кој има моки, многу сакаш да имитираш таа моки. Ама друго е кога ти се мечуваш или кога се занетуваш и сликаш, а друго е, например, кога сакаш да скокнеш од зграда, не дај Боже, затоа што мислиш дека можеш со пајажината да се задржиш. Според мене, целото време многу се забрза. И воопшто, сега да не бидам книжевен критичар, оти тоа е за некоја друга емисија, воопшто те стана многу брзо и со желба брзо да следува со уште нешто побрзо и подобро. Да, еден ваш колега и книжевноста почна да ја нарекува Макдоналдс книжевност. Па е Макдоналдс, што е еден вид, нели, фастфуд култура која што фастфуд сите култура со ја тие живееме. добро, сите хит добро. Сега за тоа не е Да, темата. естетските критериуми денес се заменети со економските Со- тези, така значи е, така логиката на профитот е таа што е доминантна и во Доминантна. светот на децата, затоа што преку дали е тоа продукција на литература, продукција на видеоигри, цртани, што и да е. И во однос на насилството многу пати исто сум се прашувала потребно ли е заради некакво канализирање на емоциите и креативноста, тој неопходен да речеме конфликт кој што знаеме дека во светот на возрастните, во филмската уметност или во книжевноста, во литературата е навистина неопходен, но во рамки на уметноста која што се нуди кај децата, тој конфликт честопати го генерира насилството одвнатре кое што е прекумерно за детето да може да го проџвака на одредена вродност, на одредена возраст, извинувам. Не знам, јас еве неодамна прв пат се впуштив во една таква авантура писателска, да напишам книга за деца. Книгата треба да излезе до крајот на оваа година, веројатно оваа есен. Имав неколку понуди претходно кои ги одбивав затоа што сметав дека пишувањето за деца е многу поразлично од пишувањето за возрастни, дека тука креативноста се изразува на друг начин, го бараш најсочното, најесенцијалното, нема некакво, како да кажам, интелектуално, претенциозно пишување. Тука е есенција, емоција во прашање, треба да си чист, треба да си многу соголен. Треба и да си добар писател. Например, еден од ликовите кои ја го памтам, иако не беше во таа моја група на ликови кои сакав да ги имитирам, ама гледам се и децата многу ја сакаат, е Пипи долгиот чорап. Многу комплексно прашање. Има примери кои што и на литература, и на цртани филмови, и на филмови за поголеми деца, за адолесценти, кои што се добри примери, адекватни, но и некои кои што се, како да кажам, малку на поддеструктивниот крај од целиот спектар. Многу внимателно треба да се продуцираат содржини за деца, затоа што децата имаат детската наивност и ако станува збор за мали деца, ја немаат се уште развиено критичноста. Тука е одговорноста на родителот да процени што ќе му даде на детето, што е адекватно на детето, односно да помогне во изборот и да помогне доколку станува збор за помало дете, за предшколско дете со своите објаснувања. Секако дека не треба да ја презентираме само розевата страна од животот, затоа што животот е полн и со убави работи, но и со страдања. Меѓутоа тоа мора да биде адекватно изразено со соодветна наратива и зборови и пренос на емоции и слично, секако во зависност од возраста, затоа што децата имаат тенденција да имитираат, така они учат, особено кога се мали, да имаат идоли, да се идентификуваат и со цртаните, и со реалните, како што Пипи долгиот чорап, нели, имаше и една, јас се сеќавам, сега ми пробудивте многу убави спомени нели имаше филм кој што јас редовно го гледав, и тие лудори беа онака баш носеа радост. Така што многу внимателно со содржините за деца. Мислам дека мојот одговор е самото тоа што јас бев иницијатор за формирање на едно здружение за неформално образование го дава одговорот, бидејќи сметам дека децата се многу можат многу повеќе да се изразат во тие вонучилишни активности кои ги посетуваат, вакви здруженија како нашето тоа го овозможува.
ние им даваме една поголема слобода, слободата неколку пати веќе ја спомнавме, и едноставно едно зипувано знаење, бидејќи нели сега си брзо во ова денешно време, едно зипувано знаење кое и воедно функционално и можат многу брзо да го применат. Ке се навратам сега на оваа игривост која спомнавме во раната возраст. Ние понатаму им овозможуваме на децата тоа да го пренесат на театарска сцена. Од оние игри во најраната возраст, сега веќе доаѓа до возраст каде што веќе можат да почнат да се занимаваат со театар. Сметам дека театарот е навистина многу важен за развојот на креативноста кај децата, а ова што јас го работам и сега ќе го спомнам мюзиклот, бидејќи мюзиклот Убавицата и зверот при Сдруженијето Крео Аксис имаме формирано студио за детски мюзикли, а мюзиклот Убавицата и зверот беше изведен на фестивалот Трамболини пред некој ден. Организација исто така на Детскиот културен центар Точно, Карпуш. да. Бивме поканети и навистина огромна благодарност дека го препознаа нашата квалитетна работа. И сега во овој студио членуваат деца од 6 до 18 години. И неверојатно е убаво да се види како тие соработуваат сите. Многу често ќе дојдат да се запишат помали деца, ќе бидат поголеми, ќе се уплашат, или обратно ќе бидат поголеми, овде има многу мали, меѓутоа кога ќе ја видат таа магија што се случува кај нас, тоа другарство, јас ти која што си викам нашата дружина е навистина отворена за сите. И кога ќе направите еден спој на глума, танц и пеење, едноставно секое дете кое и малку сака уметност е магепсано тука. Од друга страна, пак ние им дозволуваме на нашите деца да си ги креираат костимите, да дадат своја идеја за креација на костими, на реквизити, на сценографија, значи се комплетно се целосно во целиот процес. Целосно се. И затоа ќе кажам дека и во формалното образование, секоја лекција што може да се предава, особено да речеме музиката, театарот, ликовната уметност, буквално можат да се вметнат во секој еден предмет. Музиката е поврзана и со математиката, музиката е поврзана и со науката и така натаму. Да речеме како да се придава една лекција по историја да не е сувопарна, ќе си донесете некои чаршафи од дома, учите за грчка митологија, ќе ги одиграте ликовите, полесно се памтат имињата на да речеме на историските личности, дејствата, па и годините, еве да речеме, ние често пати се жалиме дека порано нас не тера да памтиме години и така натаму. Па ќе кажам преку игра да се учи, преку игра И со вклучување на сите сетила, затоа што аудитивното примање најмалку останува во меморија, во однос на тоа визуелната дразба кога ќе биде примена дали преку фотографија, преку слика или преку перформанс во случајов ова што вие го кажувате. Да, ова сега мене ме да речеме инспирираше да се обработи Оревокршачката, кој е познат балет Оревокршачка на Чайковски, да се обработи во форма на мюзикл, каде што ќе се воведат неколку реплики, каде што сите познати инструментални дела на Чайковски ќе бидат опеани, така да тука се развива музичката меморија кај децата, ќе ги пеат песничките, ќе играат кореографијата и понатаму ќе можат многу полесно да препознаат некој уметничко дело, а ние музички дела кои се лектира, да речам, на некој начин секој едноставно мора да знае, би било пожелно да не биде мора, би било пожелно да знае одреден број на музички дела кои се бесмртни. Да. Апсолутно многу се одрази на менталното здравје и на психолошката состојба кај сите возрастни категории и кај нашите граѓани во нашава држава и на глобално светско ниво. Некако сите свативме колку, односно тие кои го подценуваа менталното здравје и развојот кај децата и све сега ја гледаат тесната поврзаност помеѓу телесното, соматското здравје и менталното здравје, односно дека тие градат една целина која што не можат едното без другото. Многу се уште засегнати децата
се уште ги гледаме последиците. Многу се зголеми бројот на клиенти кои што бараат стручна помош и тимот работеше постојано во овој цел пандемиски период со огромен капацитет. Зборувам и за децата и за адолесцентите. Децата беа ускратени од дружењето со другарчињата, од градинките, од активностите, од поопуштеното шетање надвор и слично. Адолесцентите исто беа ускратени, исто од посета на директна настава во училиштата, која што онака баш допринесе да се зголеми зависноста од технологијата и да имаат големи потешкоти со учењето и со онлайн наставата, односно еден пат на интерес за учење забележувам кај сите ни все уште една зголемување на досадата, едно оттуѓување од другарчињата и слично. Секако влијаеше и на раниот детски развој кај овие најмаливе, кај предшколските деца. Така што во центарот со специјалниот едукатор заедно работиме на стимулација на социоемоционалниот развој и слично, применувајќи разни техники, learn to play методата, односно помагаме со учење на тоа како да се играат и секако со соодветна стимулација на аспектот од развојот кој што е засегнат и кој што можеби почнал да затајува заради сиот овој период, пробуваме да го стимулираме. Така да, последиците се уште ги чувствуваме. Јас немам ни чувство дека оваа корона криза е завршена, иако малце сме поопуштени, полесно дишеме во овој период. Не знаеме што ќе се случува на есен и на зима. Да, и тоа создава една постојана анксиозност кај сите нас. Така. Да. Постојана несигурност. Самото тоа што и самите родители, морам да кажам, значи да се има разбирање апсолутно, домот стана и работно место, и градинка, и училиште, све во едно. И тоа овој период беше огромен предизвик и направи бърнаут кај родителите и ти самите не може да се каже дека се и виновни што не може толку многу не може ни они да изиграваат супер херои паралелно водејќи онлайн работа, чувајќи деца и слично, така да беше огромен предизвик. И страда одредени аспекти, вклучително и креативноста, поради анксиозноста, поради стравот, поради стресот, поради исцрпеноста, поради целиот хаос низ кој што за жал минуваме. Започнувајќи од декларацијата за правата на децата во која што се вели човештвото им должи на децата се најдобро што може да им се даде, па преку Достоевски и неговото култно дело Идиот, каде пишува душата е излечена кога сте со деца. Па си до Ганди, кој што исто така велеше дека правилното воспитување од тоа се состои од тоа да се извлече од секого и најдоброто. Значи многобројни се и мислите, и дефинициите, и теориите кои што не потсетуваат дека децата се всушност најголемото богатство во кое треба постојано да вложуваме. Развивањето, поттикнувањето на креативноста кај детето е инвестиција во менталното, во психолошкото, во емоционалното здравје на возрастниот човек во иднина. Мислам дека исцрпивме темата, зборувајќи за децата како темел на секое општество и дека отворивме многу прашања кои што не поврзаа со тоа што значи да се градат креативни индивидуи кои понатаму партиципираат активно и на еден креативен и слободен начин во едно отворено, демократско и слободно општество. Мене ми е особена чест што денеска бев домакинка на оваа дискусија во организација на Детскиот културен центар Карпош. Би сакала да ја поздравам и иницијативата на директорката Билјана Лалчевска-Сремавсивовска, која што со својата посветена работа, со незината креативност не убеди да направиме една дискусија која што е клучна за зборување за развојот на децата. Ви благодарам, би сакала на крај само по една-две реченици од вас за да не ја заклучам јас оваа панел дискусија како некаква порака до однос дали до родителите, дали до наставниците, дали едноставно до сите или до децата, некаков заклучок на крајот од оваа дискусија. Јас еден апел, ако може, до композиторите, доколку не слушаат, да пишуваат што повеќе музика за деца, затоа што има една измешаност. Сега децата не знаат што треба да слушаат, најчесто слушаат онаа музика за возрастни. Јас сум доста против тоа, а од друга страна кога ќе им се понуди нешто што е премногу детско, не им се допаѓа, значи да најдат некоја современа форма, да се врати хорското пење на еден пиедестал, да не се прават инстант песнички за деца, да се врати фестивалското пење на еден
да му се врати, да речеме, оној сјај на фестивалското пеење, како што го имаше порано со ривиски оркестри на сцена, не се компјутерски, и пак ќе го повторам зборот инстант. Ете, тоа е мојата желба, каде би сакала да го видам, да ја видам креативноста на нашите композитори, за да се пренесе на децата. Така. Ивана? Јас би кажала на кратко само една порака за сите нас, и стручни лица, и родители, и едукатори, и професори, дека би сакала максимално што можеме да им дадеме љубов, поддршка, слобода и простор за изразување и стимулација на децата во развојот на сопствената креативност, затоа што креативноста го носи светот напред. Така. Па да ги спојам некако двете работи. Значи, прво, на МТВ Скопје да му честитам за отварање на детскиот канал. Гледам, децата го гледат, се прават добри емисии, добри серии, добри јунаци и браво за тоа да се развие натаму, тоа долго време фалеш. А како општа поддршка на сите оние кои некогаш им викаат дека се несериозни, дека се детињасти, дека се не знам што, дека се неконвенционални. Тоа е уствари најголем комплимент. Да. Дали е дете, дали е човек, дали е возрастен човек, за сите. Слободата и храброста да се излезе од границите, понекогаш дури и од собствените граници, не само од оние туѓо наметнатите. Јас би сакала да завршам со мисла на Карл Густав Јунг, кој вели: ако сакаме нешто да промениме кај децата, треба прво да провериме дали тоа нешто треба да го промениме и кај нас самите. Мислам дека одговорноста паѓа на нас, возрастните, во се што можеме да направиме за да ја поттикнеме и да ја развиеме креативност и слободата кај децата. Ви благодарам за оваа жива и вибрантна дискусија. Јас се чувствував доволно креативно да излегувам од формата и доволно игриво и доволно инспиративно да, одејќи сега кон дома, продолжам да размислувам на овие важни теми. Ви благодарам. Благодариме.